Калето ќе биде затворено сѐ додека траат градежните работи. Јаши денеска свечено го одбележа јубилејот 20 години од формирањето на првата детска амбасада во светот Меѓеши и нејзината активна работа за грижа, помош и поддршка на децата и заштитата на правата на децата во Македонија. На денешната прослава беше презентиран документарниот филм „20 години прва детска амбасада во светот Меѓеши“, како и изложба на детски цртежи од основните училишта во Република Македонија. Во досегашното 20-годишно постоење на Меѓеши не се забележува намалување на насилството врз децата. Ако едно дете е повредено неговото право, а притоа не го препознава и не знае кај да се обрати, не можеме да ја подобриме состојбата. И по 21 година од ратификување на Конвенцијата за правата на детето е поразителна бројка дека 70% од децата не ги знаат своите права. Тоа е голем проблем. Тоа е голем аларм. Првата детска амбасада во светот Меѓеши во Република Македонија е координатор на глобалната недела на акцијата која се организира во над 100 земји во светот, секоја година во последната недела од април. Темата оваа година за глобалната недела за акцијата е „Големата слика“, која беше претставена преку цртежите на децата изложени во холот на Драмски театар. Целта на кампањата е вклучување на сите деца во образованието и искоренување на неписменоста и сиромаштијата. Првата детска амбасада во светот Меѓеши е основана на 29 април 1992 година во Скопје. Во пресрет на меѓу